Почитувани граѓани на Карпаш, почитувани граѓани на Република Македонија, Советничката група на ВМРО-ДПМН е во Советот на Општина Карпаш. Денеска поднесе барање до председателот на Советот на Општина Карпаш, господинот Бранко Ристов, за отпочнување на процедура за одземање на мандатите на советниците кои што три пати последователно не дошле на седница на Советот. Треба да се знае дека во Карпаш времето на неработниците за граѓаните е завршено. Треба да знаат сите оние кои што не ги почитуваат позитивните законски прописи, дека консеквенците за нивното работење, односно неработење, треба да се поднесат. Три пати не биле советници од повеќе советнички групи, но ние цврсто стоиме на ставот дека секој еден кој што ќе нема оправдание, треба да го изгуби советничкиот мандат и оној што следува потоа на листата да си дојде во Советот на Општина Карпаш. Цениме дека до наредната седница целата оваа процедура ќе биде завршена и цениме дека ќе можеме да поднесеме точка на дневниот ред за одземање на мандатите на оние кои што согласно членовите од Законот за локална самоуправа и членовите од деловникот за работа на Советот на Општина Карпаш, дека ќе бидеме веќе наследната седница ќе им ги одземеме мандатите на оние кои што не работат во интересот и во интересот на граѓаните на Општина Карпаш. Ви благодарам.